Во непосредна близина на локалитетот Аеродром на Пониква треба да биде изграден споменикот за загинатите од пожарот во дискотеката Пулс во Кочани, кој ќе го носи називот Ангели. Техничкиот проект е изготвен од страна на Здружението на граѓани 16 март 2025 Кочани. Станува збор за монумент со парковско уредување. Ќе се постави вертикален метален столб со височина од 9 метри. Дополнително ќе се изгради параклис, ќе се постават клупи и ќе се засадат дрва со придружно хортикултурно уредување. Идејата за изградба на ова спомен обележје е на Тошо Антов, чија единствена ќерка настрада во трагедијата во дискотеката Пулс. Идејата за спомен обележјето е моја и тоа ќе биде единствено од ваков тип во државата и пошироко, на толкава надморска височина. Ивона беше личност која секогаш помагаше и правеше сѐ за своите другарки. И затоа размислував да се направи нешто за тој кобен 16 март, за неа и за сите останати кои трагично загинаа во пожарот, вели Антов. Здружението добило согласност од страна на Јавното претпријатие за државни патишта, откаде оцениле дека планот може да се реализира. При тоа се напоменува дека може да се обезбеди доволно простор за паркирање возила, како и за дополнителни содржини во иднина. Барањето за согласност е доставено и до Советот на општина Кочани, пошто општинската администрација треба да даде решение за поставување урбана опрема.